Y hay gran reliquia. Што доаѓаат од некаде, не знаеш нити самиот од каде, нити јасно ни како, ни зошто, ама знаеш дека се овде и дека треба да бидат така. Денот кога ќе ти ја раскажа приказното до крај, тој ден никога ще не завршуваше приказното. Ми сплаши текстот пред се. Пошто мене ми е многу страх од текстови кои што се многу конкретно и многу точно напишани и од кои што кога ги читаш сметаш дека тоа е доволно и дека нема што повеќе да се направи за ова. Таа пишуваше до тетрадка за да се осигура дека нема да заборави ништо и дека ќе биде способна да каже работи кои не би се осмелила да ги каже гласно. Голем е предизвикот да се работи нова. Не знам, може би баш заради тоа што не најдов некој многу допирни точки, не се пронедов јас во ликот, што сме по сензибилитет и по начин на размислувања и действувања и превземања на работи, значи многу различни. Го читам цело, зашто е некија пишено многу добро. И деталите ќе ни помогнат да разбереме што се случува во главата на 10-годишно девојче која никогаш не го напуштило своето село.